А петокот е ден кога е резервиран термин за гостување на доктори од Аджи Бадем Систина. Ова утро со нас е доктор Билјана Ќурчиќ, микробиолог од Аджи Бадем Систина. Добро ви утро. Добро утро. Јас се плашев дека презимата ќе го сгрешам на крај Билјана. Името го сгрешив. Добро утро и Слободанка. Добро утро, Искра. Докторка, во првиот дел од емисијата знаете дека си имаме ние контактни емисии со гледачите, така. Дискутиравме за состојбата во државното здравство. Имено повод беше тоа што три дена немаше нито една сала хирурска на располагање во клиничкиот центар. Предпоставувам дека вие таков проблем немате. Па не, во принцип, ние имаме секогаш распоред во нашите операциони сали, иако јас не сум компетентната особа која што треба да зборува нели за распоредот. Меѓутоа, секогаш имаме и резервирана сала за ургентни состојби, пошто знаете дека имаме оддели кои што изведуваат и ургентни интервенции и оддели кои што имаат и договор со фондот. Но, веројатно тоа би била некоја тема за некои други луѓе, кои што се експерти во областа на оперативата и хирургијата. Да, вие сте се овде дојдени по друга тема, гледачите веќе ја гледаат, така што Слободанка повели. Благодарам, Искра, добро утро и добро ни дојдовте од мене. Добро утро, убаво е секогаш да се почне денот со вас. Благодарам. Особено што гостувањето секогаш го организираме според некој повод. А денеска имаме, односно оваа недела имаме два повода. Едниот е 14-тиот роден ден на клиничката болница Аджи Бадем Систина. Годините, да, успешни само. Благодарам, све убаво, нека биде успешно. И денот на здравието. Ке ги поврземе. Па, да. Да. И по тој повод би сакала да кажам дека клиничката болница Систина одлучи да формира викенд пакети на повеќе оддели, од кои што се и диагностички лаборатории, каде што постои 50% попуст на повеќе од 50% од услугите кои што ги даваат диагностички лаборатории. Што на вистина е за поздрав, морам да кажам, 50% попуст сакала... за сите оние кои што сакаат овој момент еве да го искористат. Да, секако повелика. Јас би сакала да потенцирам зашто е ова одлучено, заради тоа што клиничката болница Систина поставува сосема други критериуми во здравствената дејност. И кога почна, секако приматот беше лекување на пациентите, меѓутоа ова е 21 век. Во 21 век пациентите се оние кои што поставуваат критериуми за избор на здравствена институција каде што ќе ги остваруваат своите здравствени права, право на здравје. Светската здравствена организација има едно мото во 2024 година по повод денот на здравјето, а тоа е добро здравје, право на секоја индивидуа. И ние повеќе години работиме и на превенција на здравјето. Значи, не само она што подразбира кога човек има некој здравствен проблем да или дојде. Или ке почувствуваме нешто, па тогаш одиме на прегледи и така натаму. Туку... Значи, едноставно треба, еве, можам и денеска да дојдам на еден превентивен преглед во Систина. Дојдете утре да, со 50% попуст. Да, така. Од утре веќе можеме со 50% попуст. Да. Така. Еве, да кажеме тогаш и да подсетиме, попустот е, значи, убаво што споменавме сега, од текот на утрешниот ден до? Секој викенд, секој празник. Секој викенд, секој празник, така. Па ќе видиме колку долго ќе трае. Да, многу е убаво, како што кажавте, на вистина. И тоа треба, мислам, да се разбуди свеста кај повеќето од сите нас, дека не треба да одиме на прегледи или на доктор кога ние ќе почувствуваме некоја тегоба, туку едноставно можеме да се појдеме на еден превентивен преглед. Колку се тие значајни за во животниот процес, во текот на нашиот живот, без разлика на која годишна возраст и да сме. Се разбира, превентивните прегледи веќе секогаш се потенцираат во здравството во современиот свет, во развиените земји се уште не се стигнати до таму, бидејќи станува збор за земји кои што имаат економски проблеми и кои што имаат недостаток и на здравствени установи и на здравствени работници. За жал. Да. За жал. Меѓутоа, ние во Систина имаме нешто сосема поинако. Значи, прво, постои буквално секоја специјалност.
постојат оддели кои што даваат и здравствени услуги и во амбулански услови, меѓутоа и хоспитални оддели каде што пациентите може да се хоспитализираат за сосема поинаков начин на лекување. Постојат бројни интензивни неги и така натаму. Она по што се разликуваме од останатите е дека имаме еден мултидисциплинарен, мултиспециалистички пристап за секој еден комплициран здравствен проблем. Така. Значи, не како одиш на доктор и тој треба сега да биде експерт за се или ја ќе си завршам мојата работа, ќе ти го прегледам бубрегот, а после, бидејќи бубрегот ти е добар, што сакаш прави. Значи, сосема поинако еден професионален пристап, индивидуален, персонализиран пристап кон пациентот, бидејќи пациентот не е само резултат, не е само еден орган, туку е една комплексна единка, каде што треба сосема поинаков тип на анализа, преглед, здравствена услуга, лекување, нега, совет, информација. Нашите пациенти во ова време се веќе едуцирани, што од вистинска стручна литература, што од медиумите и така натаму. Еве како сега ние што ова утро зборуваме и почуваме еден апел до сите, така е. И се пациенти кои што се спремни да постават многу прашања, значи сакаат една навремена точна информација. Верувам и се пронаоѓам во тие пациенти кога имаме многу прашања. Тоа е потребата на пациентот во 21. век, да, и така треба да се свати. Да. Значи, во право сум била ја што поставувам повеќе прашања. Во право сте. Драго ми е што добро дојдени сте со вашите прашања кај нас секако. Бидејќи сметаме дека на тој начин пациентот се едуцира, колку е поедуциран, кој е посвесен на кој начин може да го одржува своето здравје, да препознае кога нешто не е во ред, да реши, да донесе одлука дека треба да направи одредени превентивни прегледи за кои што секако ќе добие совет кај нас. И вашето присуство јас ова утро, како што можевте да забележите, а ни со останатите разговори морав нешто да се подпрашам што се однесува за мене. Меѓутоа, ајде сега да споменеме и микробиологијата, со оглед на тоа дека вие сте микробиолог и оние лабораториски анализи кои што таму се прават, меѓутоа и исто така ќе има попуси за тоа најверојатно. Е, сега кажете ми колку вие години работите како микробиолог. Јас секогаш кога ќе дојде некој што јас воопшто не сум досега имала можност да разговарам со вас, првпат сме нели, за разлика можеби од моите колешки кои еве искраве познаваше. Зошто се одлучивте вие? Многу ми е интересно да ве прашам еве како од медицината, токму се одлучивте за микробиологијата и зошто? Па прво многу голем предизвик. Иако морам да кажам дека кога јас се решив за микробиологија, микробиологијата не беше толку актуелна. Актуелна. Иако е навистина голем предизвик, е многу широко поле на знаење, бидејќи станува збор за различни типови на микроорганизми, нели бактерии, габички, вируси, паразити, да кажеме народски кажано, едно огромно да, царство. Што се немаме, да. Многу голем љубител сум на живиот свет, и сето тоа знаење мора да се зипува, да се компримира во еден мисловен систем кој што стои на располагање според она кога пациентот има проблем, што треба да му се зема како примерок, на кој начин треба да се анализира, значи не секој примерок да од секој пациент резултат треба да се анализира на исти начин. Затоа повторно е битна многу информацијата и оној интензивен процес на комуникација меѓу ординирачкиот доктор и микробиологот. Многу битна работа е да ги имаш вистинските информации. Потоа се разбира на објективен начин, се стигнува до резултатите, не на предпоставки, што мене карактерно многу ми одговара. И она што е најважно, кога ќе стигне резултатот и кога резултатот е готов, треба многу клинички да си подготвен за да знаеш да го толкуваш што понатаму со резултатот. Значи има многу голема разлика како меѓу да се лекува понатака пациентот според резултатот. Не, меѓу она како изгледа микробиолог и која е неговата задача кога работи во индивидуална лабораторија и микробиолог кој што работи во лабораторија која што во склоп на една болница. На пример, кога се работи во индивидуална лабораторија која што не е во склоп на болница, прво работното време е сосема поинакво. Значи секако не е 24/7 и се добиваат оскудни податоци за
пациентот во однос на она која е примарната болест, што се случува со него, дали е под терапија, на каков тип на терапија е пациентот, кога и како и на кој начин е земен примерокот, пошто, например, кога добиеш брис од рана, многу е битно од каде е земена раната. Мислам, тоа е само еден податок од сите оние кои што ви ги кажав. Повеќе процедури се како, и... што ги, како што можам да забележам. Многу комплексен да. Процес е. Комплексен, да. И потоа, кога ќе заврши со обработката, добиваш резултат и тука завршува целиот предизвик. Кога работиш во склоп на болница, целиот оној процес го завршуваш и кога ќе стигне резултатот, значи кога ќе го авторизираш резултатот, прво должен си според процедурите во болницата и системот современ воспоставен да го јавиш на ординирачкиот доктор веднаш, бидејќи си свесен дека треба нешто да се смени и да се превземе во однос на терапијата и пристапот на пациентот. Е, тука почнува предизвикот кога си клинички микробиолог. Так. Тек тука почнува, заради тоа што си должен да дадеш интерпретација, да предложиш што треба да се прави со пациентот, каков тип на терапија треба да се даде. И свесен си, имаш буквално секојдневен фидбек од страна на клиничката слика и состојбата на пациентот во однос на она што си завршил како работна задача. Да, микробиологијата, од сето ова што имавме можност сега да го слушнеме, колку има значајна улога во медицината или една од тенази... Сега веќе се знае. Сега веќе се, знаеш. Зошто порано толку многу не се зборуваше за микробиологијата? Која тоа е толку многу исто така важна во медицината. Секој дел од медицината е битен. Да, тоа да. Нели на почеток кажав, најважно е да постојат експерти кои што добро си ја знаат работата и кои што се спремни да дискутираат. Така. Повеќе глави секогаш има повеќе памет. Микробиологијата е многу битна сега заедно со инфектологијата и сите работи заради тоа што инфекциите во 21 век се повторно многу сериозно актуелни, заради тоа што имаме многу сериозен проблем и епидемија на антимикробна резистенција, па се она што успешно се лекувало пред 30 години, сега веќе потврла, сега ни требаат сосема други критериуми, методи, ограничувања, сосема друг пристап, други лекови и така натаму, и така натаму. Затоа толку многу се алудира на превенцијата на здравието, пошто колку човекот е... Еве, што треба да направиме за еден превентивен преглед? Ајде. Значи, ако зборуваме за во лабораторија, тогаш дефинитивно крвна слика, основна крвна слика. Општо зборуваме е за во сестина кога сега се попустите да ги искористиме на најдобар можен начин, што е она што ние би посакале на превентивен начин да се прегледаме. Зависно од возраста на пациентот, прво бидејќи сме ние жени, нешто, прво да. И нешто основно треба нели да направите гинеколошки еднаш годишно, гинеколошки превентивен преглед. Потоа дефинитивно ехо и преглед на дојки, нели што исто така сме должни кон себе да, и кон општеството да го правиме еднаш годишно. После 40-та година секако превентивен кардиолошки преглед кој, за кој што што ќе содржи тој еден преглед ќе реши докторот во моментот кога ќе направи анамнеза, ќе праша што го интересира, ќе направи основни анализи, ќе види крвна слика на пациент, ќе измери притисок и така натаму и токму овие оддели кои што ги спомнавме сега имаат викенд попусти на 50% и добро дојдени сте. Исто така и кај мажите да ги подсетиме дека и тие треба некако така. Се малку потешки, меѓутоа мислам дека во последно време дека не е така, се изедначивме некако. Обично мажите доаѓаат на преглед тогаш кога имаат мака, иако се разбира дека тоа што важи за жените, важи и за мажите. Така. Ние сме тука, како што можам да забележам, некаде кон крајот на нашиот разговор, некако брзо ни помина и убаво времето. И еве уште еднаш ќе подсетиме, значи за секој викенд, за оние кои можеби не не слушна и празник имаме до 50% попуст 50%, да. Не до, него баш 50%. 50%, да, во Сестина и јас ќе апелирам сите оние кои што еве ова утро не слушаат, нека си пренесат и на останатите и нека си ги искористат овие моменти, зошто да не, нели? Јас би сакала само да нагласам секако. Дека земањето на примероци е исто како во останатите работни денови, издавањето на
резултати во лабораториите, кои што формира промотивни цени со список и каталог, значи точно наведени што се влегува во тие промоции, е вообичаено, нема никакво обложување. И дека секој резултат сме расположени во секој работен ден во амбулантите на лабораториите да го толкуваме и да даваме совет и евентуално упатство за понатаму со резултатот. 14 години успешна работа, Систина. Посакувам уште долги години успех. Благодарам. И многу ви благодарам што бевте овој петок, еве вие, како микробиолог, дел од нашата утринска програма и на многу убав начин што ни објаснивте се тоа што ние требаше да го слушнеме. Благодарам многу. Благодарам и јас. Ви благодарам и на двете.